Поповиќ 63-тото издание, само што не започнало. Да. И со едно навистина, една прекрасна изведба на оперската дива, сопранот Анџела Георгиу од Романија, заедно со оркестарот на Националната опера и балет на Македонија. Така е. Анџела Георгиу, која што се вбројува во најславните оперски диви во светски размери, ќе го отвори овогодинешното 63-то издание на фестивалот Охридско лето на Античкиот театар, како што кажавте, секоја година на Петровден, 12 јули, во придружба на оркестарот на нашата Национална опера и балет, а под диригентска палка на нејзиниот драг пријател и колега исто така од Романија, Теодорашку Чипријани. Таа е една од најценетите, не само во Романија, туку и во светски рамки. Да, во моментов е, мислам сега, нема некој ранг на првото место или на второто, али во моментов Анџела Георгиу навистина е на највисокото, да речам, место во светски размери. Концертната нејзина дејност навистина е многу голема, цел концертен багаж. Неодамна беше во Токио, каде што имаше исто така фантастичен концерт со оркестарот од Токио, а непосредно пред Токио беше во најпрестижната Карнеги Хол во Њу Йорк и сега ние сме среќни што ќе биде токму на нашиот Антички театар во Охрид. Охридско лето е членка веќе 27 години. Тие вбројуваат повеќе од 140 фестивали и не е тоа некој натпревар, но неодамна на самитот во Джирона во Шпанија бевме на некој ранг дојдени до првите пет со по стаж, по години и се разбира секогаш по врвен квалитет на уметници, како што ќе имаме и оваа година на 63-тото издание. Голема е честа да се биде членка на таа асоцијација толку долги години.